Да беше кој што не е, жив ќосето ќе извршеше самоубиство и тоа од заседа кога ќе чуеше кому му ја оставила револуцијата. Сигурно не се ни надевал дека конечната цел на битката за Македонија е како од парите на неговиот народ, да се нахранат гладните и жедни, ама полни со неговото име директорски усти. Суспендираниот раководител на Центарот за вработување на град Скопје. Да не го спомнуваме ќосето! Во 2016 година има потрошено 7.000 евра. Ќосето не бил жив! Средствата се трошени за купување на чорапи машки. Па и ќосето и сите неспомнати војводи! Млеко за тело, цигари, јајца од јапонска подполошка. Живеат во душата на секој од нас! Свежа риба и услуга за пржење на истата. Да живее организацијата! Напитоци од соја, фстаци и други јаткасти плодови и многу друго. Бидејќи нормално доаѓам од партијата која што во моментов не е на власт, кон мене има еден политички реваншизам. Вирусин ме, шо е работ? Дали од вода или од чој? Реваншизмот и омразата се единствените штитови кои редовно се креваат како одбранбен механизам кога не постојат никакви аргументи кои би ги подкрепили изнесените факти. Тие би требало да доживеат дебакл, особено ако кога од спротивната страна не само вербално, туку и со формални действија ќе се демонстрира радикална промена на позицијата околу тоа што се пишани, а што не пишани норми. Значи, јас како што ви кажав, во потполно испочитуван законот и не чувствувам никаква морална одговорност ако тоа се работи по закон. Но тоа не дава за право да било што биде дури и неетички. Следете ја работата. Вирусин ме, шо е работ? Дали од вода или од чој? Само тогаш кога суспендираната етика ќе се врати на политичката сцена, ќе нема повеќе корист за оние кои стапнуваат на неа од лукративни причини. Инсталацијата на таа нова матрица е можеби само утописка предпоставка, но нивото на свесност на општеството е се поголемо. Во ова сала се друга врста на луѓе. Многу сум разочаран. Подобро ми беше со овчарите кои седе во село. Беа логични. Секој збор го велеа на свое место, а вие зборувате, може да речем слободно, без везе. Вирусин ме, шо е работ? Дали од вода или од чој? Дека многу работи се без везе, сведочат и волците кои мислат дека е едноставно само да го сменат рулото и да станат чувари на стадото. Препарираните шарпланинци сеат страв, ама од донаму од каде што не се надзира ништо. Исплашени да не бидат избркани од сопственото стадо, тие со традиционални ним својствени фиктивни хорор приказни си ја штитат како и секогаш само својата кожа, ама и тогаш се фаќаат во сопствената стапица. Намерата на владата за да се додвори некаде, да прими огромен број на мигранти, се шпекулира со бројка на 100.000 луѓе во Македонија, е таква што сосема можам да ја разберам реакцијата на граѓаните, а и тие не сака да се задржат во Македонија, затоа што бараат земја која што е побогата и ќе им пружи подобри услови. Вирусин ме, шо е работ? Дали од вода или од чој? И додека секојдневно се најавува наплив на непостоечки мигранти, во земјата продолжуваат да стигаат нови и нови, ама не обични, туку големи и скапи гости, на кои веќе никој не ни знае каде ќе им најде простор. Од сите слободни места веќе се исполнети. Александар Турунџев пристигна во општина Битола, 3 метри висок, 500 килограми тежок, од бронза, со пушка во рацете го краси дворот на седиштето на битолската локална самоуправа. Каде и кога ќе биде поставен споменикот на познатиот илинденски војвода, за сега никој не знае. Вирусин ме, шо е работ? Дали од вода или од чој? И на крајот, кога на гостинот ќе му се погоди местото. Ви благодарам, господине Џафери, што го прифативте предизвикот да седнете на жешкото столче. Благодарам и на моите... Никој нема да се изгори од жешкото столче, ако на него седи со студена глава.